Good evening. This is Peter Vertkovsky on 2NUIFM 103.7 in Newcastle and Nahanta. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски и на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата македонска радиопрограма. Вечерва ќе имате прилика да слушнете најнови соопштенија од Ньюкастел и околината, поважни вести од Македонија и вашите желби и честитки. За сите горе наведени редоследни програми, со вас е вашиот уредник и водител на македонската радиопрограма Пеце Вртковски. Едно соопштение, да најавиме дека сите мембери во нашата црковна општина овде во Ньюкастел може да се платите вашата чланарина до крајот на месец март, исто за нови мембери од 1 јануари до 31 март, по цена од $10. Одиме со најновите вести од Македонија. Владата на Република Македонија преку соопштение изразува жалење за одлуката на претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов да не го потпише указот за законот за употреба на јазиците. Во оваа прилика сакам уште еднаш да нагласиме дека сите одредби во законското решение за употребата на јазиците се во согласност со амандманот 5 од Уставот на Република Македонија. Со законот ја унапредуваме употребата на јазиците на сите заедници во Република Македонија. Мотивот за донесување на овој закон е грижата за сите граѓани во Република Македонија, во која градиме општество еднакво за сите. Тоа е концепт во оваа влада силно верува и кој ќе продолжиме и понатаму да го унапредуваме, стои во реакцијата на владата. Со законот се посочува ќе се прошири употребата на службениот јазик, што ќе го зборуваат најмалку 20% од граѓаните, што значи дека законот согласно ова ја проширува употребата на јазиците во институциите и ќе овозможи на граѓаните да комуницираат со државните институции на својот мајчин јазик, се вели во соопштението. Владата на Република Македонија се определи за политики што ја градат Република Македонија како граѓанска држава на сите кои живеат во неа: македонци, албанци, турци, срби, власи, роми, бошњаци и сите други заедници. Јазичните политики ќе се образуваат според потребите на граѓаните од сите етнички заедници. Особено значање овој закон целосно ја гарантира соодветната употреба на македонскиот јазик и на другите јазици кои се во службената употреба во одредени единици на локалната самоуправа: турски, ромски, српски, влашки, бошњачки. Владата со ова овозможува сите граѓани полесно и поефикасно да ги остварат своите уставни права. Законот беше донесен соодветно на предвидените процедури во собранието. Опозицијата ги имаше сите можности амандмански да учествува во усовршување на законот. Опозицијата сама донесе одлука да не учествуваат во политичкиот процес на донесување на законот за употреба на јазиците. Неучествено не ја исклучија политичката одговорност, се наведува во соопштението.
Од владата наведува дека законот за употреба на јазиците не го доведува во прашање унитарниот карактер на Република Македонија, ниту пак употребата на македонскиот јазик и неговото кирилско писмо, кои понатаму стануваат единствени официјални службен јазик и писмо на целата територија на Република Македонија и во нејзините меѓународни односи, одбрамбена, централната полиција и монетарната политика. Законот ќе биде испратен на мислење во Венецијанската емисија и сите нивни забелешки ќе бидат вградени во текстот на овој закон. Ова е гаранција дека законот не предвидува ништо спротивно од европските стандарди за употреба на јазиците на етничките заедници. Ако некој граѓани има право да зборува на свој мајчин јазик, со тоа не губа другите граѓани, а добива Република Македонија, како граѓанска и демократска држава, стои во реакцијата. Нимиц оптимист по разговорите за Наумовски нема основа за оптимизам. Во последната рудна разговори за името што се одржа вчера во Њујорк, медијаторот на Обединетите нации Метју Нимиц излезе со оценка дека на повидок е решение на долгогодишниот спор меѓу Грција и Македонија. Наспроти него, македонскиот преговарач, амбасадорот Васко Наумовски, излезе во оценка дека предлозите изнесени од Нимиц се далеко од доинственото решение. Оптимист сум дека овој процес се движи во позитивна насока, рече Нимиц, по разговорите со представниците на двете земји Васко Наумовски и Адемантис Василјакис. Тој посочи дека на маса презентирал сет со сугестии и предлози и дека очекува двајцата представници Наумовски и Василјакис да ги представат на своите влади. Презентира сет сугестии за решавање на спорот. Нереално е да се очекува решение што не би го одржало терминот Македонија, нагласи Нимиц, по средбата која траела 1 час. Тој очекува во следните 2 недели да ги посети главните градови на двете земји за да ги слушне нивните мислења за како да се предложи понатаму, но тоа, рече, зависи од министерите за надворешни работи. Моите идеи како целина се нови, затоа што имаме нова комбинација на идеи. За ова прашање се разговара 25 години и многу е неочекувано да се излезе со нов предлог. Многу луѓе сиве овие години размислуваме на овие прашања. Затоа многу е тешко да се излезе со нешто ново, но сметам дека сега ситуацијата е различна. На ова гледам како на добар сет на идеи со пакет на компромис со кој двете страни би требало да се чувствуваат комфортно и со заеднички прифатливо решение, истакна медијаторот Нимиц. Амбасадорот Наумовски, пак во изјава за известувачот на ТВ Сител, по средбата не го сподели оптимизмот на Нимиц и оцени дека предлозите изнесени од негова страна се далеко од доинственото решение. Според Наумовски, рамката за разговор е дадена во резолуцијата 817 на Советот за безбедност, а тоа е да се надмине разликата околу името. Тој посочи дека ниту една држава нема право да и наметне на друга држава некакво ново име, ниту пак Обединетите нации имат право да наметнат ново име на нејзина држава членка, а името на нашата држава е Република Македонија, име што е во основата на нашиот идентитет. Денес, во 2018 година, никој не може да ги негира постојањата на македонскиот народ и македонскиот јазик. Од страна на медијаторот денеска беа презентирани некои идеи за кои што сметам дека излегуваат од ова рамка и дека се далеко од едно доинствено решение, но сепак овие предлози ќе бидат презентирани пред државниот политички врв и истиот ќе може да го заземе став по ова прашање, рече Наумовски. Тој рече дека нема простор за голем оптимизам за решавање на спорот, ако се имат предвид изјавите од грчките официјални лица и она што би било презентирано вчера во рамките на разговорите. Мирен протест пред главниот влез на зградата на Обединетите нации во Њујорк, каде делегации на Грција и Македонија под медијација на посредникот Нимиц разговара за спорот околу името, одржа движењето Ние сме Македонија, јави дописникот на Мија од САД. На протестот се собра околу 50 представници
на македонската дијаспора во САД. Мето Коловски, председател на Обединетата македонска дијаспора, од протестот најави по масовни и глобални протести против наводната промена на уставното име земјата. Македонија е Грчка, членови на Златна Зора насилно упадна во општинската зграда на Солун. Припадници на Златна Зора вчера упадна насилно во зградата на општината на Солун и извикуваа Македонија е Грчка. Тие извикуваат навреди против Македонија и фрла летоци во салата на општината за време на одржување на седницата. Меѓу приврзениците на Златна Зора кои влегоа во општинската зграда, двајте се и претеници на грчкиот парламент, јавија грчки медиуми. Сега одиме со вашите желби и честитки. Со песната "Стреќата со пари не се купува", мајката Елизабет Сачмаровска на многу саканата ќерка Сенди и го честита стапувањето во брак со Крис Митревски и му пожелува многу стреќа и љубов во нивниот живот. Исто му честита на нумкото кумството, а на деверот светионството, на сватојте големата убава радост. Со истата народна песна на сестрата Сенди Сачмаровска и го честитаме бракот со Крис Митревски и му пожелуваме љубов и радост во нивниот млад живот, до вгодина за кршевка. Сето тоа му пожелува братот Бил Сачмаровски со неговата фамилија. За нас двајца спас. Среќата со пари не се купува, љубовта без мерак век не векува. Среќата со пари не се купува, љубовта без мерак век не векува. Сакала ир не видел, тој што љубов сакал, живот живел. Среќата со пари не се купува, љубовта без мерак век не векува. Среќата со пари не се купува, љубовта без мерак век не векува. Мене земај ме, среќата со пари не се купува, љубовта без мерак век не векува. Среќата со пари не се купува, ама и без пари не ја битува.
Со песната Голема свадба правиме. Братот Роб Сачмаровски со фамилијата му честита бракот на сестрата Сенди со Крис Митревски и му пожелуваат голема радост, љубов и среќа во понатамошниот заеднички живот. Со истата народна песна на сестрата Сенди Сачмаровски го честитаме стапувањето во брак со Крис Митревски и му пожелуваме голема љубов, убава радост и голема среќа. Сето тоа му пожелува сестрата Белинда Фјузески со фамилијата. Od sestra ti slušni dolgo što ne mi te videla, da do frakana momče mene što mi prilega, sakam tebe mili brate da te kanam na svadba. Sestro moja, sestro mila, zvezdo moja najsvetla, od radost za tebe solzi mene mi potekoa. Čekajte, sestro mila, eve doma dođam, tvojta svadba den je, sestro, dolgo jas što go čekam. Grmnete silno tapani, pismete surni do nebo, deniska svadba pravime, svatovi doma gdje čeka me, majko i tatko stanete, oromu kedosko fatete, seko i neka čuje razbere, golema svadba pravime. Pomniš li, mili brate, kakov život imavne? So majka i so tatko, što li se ne pominavne? Pomnam, sestro, zlatna sestro, kako da zaboravam, em so dobro, em so lošo, život od ne daruvam. Grmnete silno tapani, pismete surli do nebo, deniska svadba pravime, svatovi doma gdje čeka me, majko i tatko stanete, oromu kedosko fatete, seko i neka čuje razbere, golema svadba pravime, seko i neka čuje razbere, golema svadba pravime. Со песната Крштевка на нашата многу сакана ќерка и сестра Лили Ив,
Броган и ја честитаме Каршевката, честито име и многу среќа и весело детство со сите најмили и најблиски. Овие искрени честитки од се срце се посакани од тато Пол, мама Доена и милите сестрички Оливија и Ојви Броган. Со истата народна песна на нашето многу сакано мила внука Лили Ив. Со наискрени желби ја честитаме Каршевката, воедно и посакуваме да има здравје, голема среќа и да расте во преградки на тато и мама. Овие убави искрени честитки се испратени од дедо Димче и баба Славица Лозановски. Роднини, пријатели,
Почитувани слушатели, продолжуваме со вашите желби и честитки. Со песната Крштевка. На нашата мила внука и братучеда Лили Ив Броган ја честитаме Крштевката, исто и посакуваме многу среќа и весело детство со сите незини најмили и најблиски. Овие убави честитки се испратени од Вујкото Дени, Вујната Џули и милите братучеди Ноах, Миранда и Кона Лозановски. На Лили Ив Броган ја честитаме Кршевката, честито име и многу среќни дечки години заедно со сите најблиски. Убавите желби се испратени од дедо Борче, баба Неда Лозановски, како и тетките Джеки и Анета со нивните фамилии Зајаковски и Стојановски. Од Сидне. Со истата народна песна, со наискрени желби и честитки од се срце ја честитаме Кршевката на нашата многу поштована префнука Лили Ив, честито име, воедно и посакуваме добро здравје, голема среќа и весело безгрижно детство заедно со сите најсакани. Сето тоа го посакуваат пред дедото Крсте, пред бабата Сребра и дедо Драге Шавкуловски. На Лили Ив Броган ја честитаме Кршевката, честито име и многу среќно и весело детство во иднина заедно со сите најмили. На родителите Пол и Доенче со фамилијата, како и на дедо Димче и баба Славица, честито големата убава радост. Сето тоа го посакуваат баба Ваница Белевска и тетките Снежа, Ане и Мери со нивните фамилии Бенел, Бакстен и Хонт. Крштевка денес правиме, за чето име славиме, нашето чедо најмило, радост што ми подарило, куќата ни развесели, на Крштевка не покани. Мамино злато, мило на тато, на баба чедо бабино. Расти ми расти, кујка краси, убавотно чеделино. Мамино злато, мило на тато, на баба чедо бабино. Расти ми расти, кујка краси, убавотно чеделино. Тука е цела роднина и гости со фамилија, ај сите да наздравиме, честито име да му е, да има детство безгрижно и здраво живо весело. Мамино злато, мило на тато, на баба чедо бабино. Расти ми расти, кујка краси, убавотно чеделино. Мамино злато, мило на тато, на баба чедо бабино. Расти ми расти, кујка краси, убавотно чеделино. Година скоро ке дојди, чедото ке ни проди, ке учи први зборови, од мајка што му говори, големо да ни порасни, за свадба
Kakov zlato nilo na tato, na baba čedova vino. Rasti mi rasti, kujka krasi, uvamo vnuče dedino. Mamino. Со песната Мерак песна на нашата мила ќерка и сестра Моника Цуцумановска и го честитаме 21-виот роден ден, исто и посакуваме многу успех, среќа да ја прати во незината иднина. Ова и го посакуваат таткото Бале, мајката Валентина и братот Филип Цуцумановски. Со истата народна песна на нашата сакана внука Моника Цуцумановска и го честитаме 21-виот роден ден, исто и посакуваме многу успех, среќа, радост да ја прати во незиниот млад живот и до вгодина за свадба да ја честитаме. Сето тоа го посакува дедото Милан и бабата Коца Цуцумановски. Со песната Аман Мори Маре на
внуката и братучеда Моника Цуцумановска и го честитаме 21-иот роден ден, исто и посакуваме среќни весели денови во нејзиниот живот. Овие топли честитки ги испраќаат стрикот од Стребре, средината Бети Цуцумановски. Кон убавата честитка се придружуваат и брачедите Џајсон Цуцумановски и Памела Стојменовски со нивните фамилии. Со истата народна песна на нашата многу мила и сакана внука и братучеда Мија Горшевска. Со наискрени желби и честитки од се срце и го честитаме роденденот, исто и посакуваме добро здравје, многу среќа и радосно во иднина, заедно со сите најмили. Овие се желби посакани од дедо Томе, баба Нада, Чичо Џордан, Нина Шони и милиот братучет Габриел Горшевски. Немаше да бидам тажен јас, туку радосен. Ако има малку правдина, еј под небото, до сега ке најде чаре јас, лек за срцето. Аман мори маре, што ми направи, ни на небо, ни на земја, ti me ostavi. Aman mori mare, mlapias ostare, novo tebe mare kesum, večno zaljuben. Lična Marika, oko moje ušte ne vide, tolku ubava. Kako Gospod da ja naslika, ja isprati, pa mi dojde pravo na duša i me zarobi. Aman mori mare, što mi napravi, ni na nebo, ni na zemlja, ti me ostavi. Aman mori mare, mlapias ostare, novo tebe mare kesum, večno zaljuben. Pravi, ni na nebo, ni na zemlja, ti me ostavi. Aman mori mare, mlapias ostare, novo tebe mare kesum, večno zaljuben. Продолжуваме со вашите желби и честитки. Со песната Внучена дедо, радосна баба.
На поштованите синот и брат Борче и сната Мирјана Јовановски му ја честитаме новородената ќерка Ориенти и на малата Ориенти посакуваме брзо и напредно детство со среќа и радост да си расти во златни преградки со мама и тато. Овие желби ги посакуваат таткото и свекар Рило, мајката и свекарва Трена, братот и девер Криси Јовановски. На саканата сестра Золва и тетка Мирјана и зетот и тетин Борче Јовановски му ја честитаме новородената ќерка Ориенти брзо и напредно детство, со среќа и многу радост да си расти во целиот детски живот. Овие желби се посакани, ги посакува братот Радко, сната Милена и внучињата Лили и Кристина Кузмановски од Торонто, далечна Канада. А на дедото Ило, бабата Трена и стрикото Криси, долго очекуваната прва внука. На братучедот Борче и сната Мирјана Јовановски му ја честитаме новородената ќерка Ориенти и многу среќа и радост во иднина. Овие желби ги испреќа братучедот Тони, сната Кристина, со мајката Наташа и сестрата Джесика, со свршеникот Алек Сите Газлевски. На нашите многу поштовани Нумко и Борче и Мирјана Јовановски му ја честитаме новородената ќерка Ориенти и на малати посакуваме голема среќа и во дечкиот живот. Овие желби се посакани од крштениците Зоран, Даниела, Дин, Кате, како и Мишко и Даница Кулевски од Сидне. На старите Нумко, Ило, Трена и Криси му честитаме убавата внука. На нашите сакани Борче и Мирјана Јовановски му честитаме новородената ќерка Ориенти и му пожелуваме се најубаво да си дочека во нивниот живот и за друго да се радуваат. Вака, на малата Ориенти посакуваме брз напредок, Господ да ја дари со здравје и успех во детството, да си расти во преградки со тато и мама. А на зето Тило, сестрата Трена и внукот Крис му честитаме долго очекуваната радост за внучето и друго да си дочекаат внуче. Сите овие желби се посакани од се срце и со стреќа тетинот Мирослав, тетката Мара, братучето Саше, сната Мери и внучињата Џајден, Кајтлин, Алексис, Сите Милковиќ. Со истата народна песна на нашиот братучет Борче и сната Мирјана Јовановски му ја честитаме новородената ќерка Ориенти и му посакуваме се најубаво да си дочека во нивниот живот, а на малата и посакуваме брз напредок и се најубаво да ја прати во незиниот дечки живот и што побрзо да се радува со братче или сестриче. Овие желби се од срце испратени од зетот Тони, брачадата Белинда и внучињата Зек, Џоџа и Ајви, како и баба Загорка Сите Матевски. Srce na dedo razigraj, lice na baba pogledaj, raskini milo pobrzaj. Ajde ključe pogugaj, srce na dedo razigraj, lice na baba pogledaj, raskini milo pobrzaj. Ključe na dedo angelče, radosna baba gruvače, sreća na tato golema, ljubovna mama beskrajna. Ključe na dedo angelče, radosna baba gruvače, sreća na tato golema, ljubovna mama beskrajna. Nasmetka ke vi podaram, životo ke vi продолжам. Kreni me deno, kreni me, zemlji me babo, zemlji me. Nasmetka ke vi podaram, životo ke vi продолжам. Ključe na dedo angelče, radosna baba grubače, sreća na tato golema,
Napred zaigraj, šiloro razigraj, do slova im do ime to, dole kada je čestito. Svirajte mi svirači, srca radost ponete, paririje zemajte, naša radost pamtete. Vnučena dedo angelče, radosna baba gruvače, srećana tato golema, ljubovna mama beskrajna. Vnučena dedo angelče, radosna baba gruvače, srećana tato golema, ljubovna mama beskrajna. Сите мембери во нашата црковна општина овде во Њукастел може да се платат нивната чланарина до крајот на месец март. Исто така за нови мембери од 1 јануари до 31 март по цена од $10. Председателот Иванов стави вето на законот за јазици. Председателот на Република Македонија пред малку на пресконференција во Вила Водно објави дека го користи правото да стави вето на законот за јазици, кој шред неколку дена беше изгласен во собранието. Иванов одлучил да го врати овој закон на одлучување назад пред пратениците, бидејќи според него тој во голема мера е спротивен на Уставот. Иванов не го потпиша указот за законот за јазиците. Председателот Ѓорѓе Иванов нема да го потпише указот за прогласување на законот за употреба на јазиците. Тој во своето обраќање истакна дека при носењето на овој закон е злоупотребено европското знаменце за со просто мнозинство да се донеси закон со кој се менува систематски закони кои што пак се носат со двотретинско мнозинство. Иванов посочи дека доставил образложение на 14 страни до Македонското собрание во кое јасно се наведи дека сите делови, членови и ставови од законот за употреба на јазиците кои се спротивно и го кршат Уставот. Предлог законот за употреба на јазиците кој беше изгласен на 11 јануари содржи 25 члена. Во писмото доставено од страна на председателот Иванов, 19 членови од овој закон се наведени како противуставни. По ваквата одлука на Иванов, законот повторно се враќа во собранието. Ако биде изгласен и втор пат без измени, председателот нема право на вето. Нешто и од спортот. Европска Хрватска 2018 позната ситницата на дуелите за втората фаза. Откако првиот дел од Европското првенство, селекцијата на Македонија го заврши како првопласирана во Загребската Ц група пред актуелниот европски првак Германија, бронзената од последното светско првенство Словенија и Црна Гора, црвено-жолтите се лидери и во ново формираната група 2 од вториот дел на првенството. Македонија ќе стартува како лидер со 3 бода, пред фаворитите Шпанија, Данска, Германија и Чешка, кои пренесоа по 2 бода, односно Словеника како ќе почне со 1 бод. Избраниците на Ројал Конзалес ќе има 3 дена одмор се до првиот меч во сабота, кога за противник ќе ја имат силната селекција на Шпанија. 2 дена подеца црвено-жолтите ќе играат против стариот познаник Чешка, а во последното трето коло противник ќе им биде олимпискиот првак Данска. Распоред на надпреварите во втората фаза. 21 јануари Македонија-Шпанија од 8,5 часот вечерта. 23 јануари Македонија-Чешка од 8,5 часот исто. И 24 јануари Македонија-Данска од 6,15 часот вечерта. Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната македонска програма и на сите ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната сабота во истото време. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. You have been listening to the Macedonian program on 2NUI FM 103.7 in Newcastle in Hanta. This is Peter Vratkovski.